Меѓународниот ден на ромите 8 април е и ден на граѓанската свест. Затоа, во ова моје поздравно обраќање, сакам да повикам и на уште повисока граѓанска свест за потребата на граѓаните роми во нашето заедничко општество. И веќе ги направивме првите чекори кон решавањето на горливите проблеми со домувањето, поседувањето лични документи, малолетничките бракови, пристапот до вработување, до здравствено осигурување, вклучување на ромите во културата и образованието, на што посветено работи Министерството за труд и социјална политика.